Планинари, екологисти, претставници на невладини организации. Вчера на протестниот марш кој го организираа од Попова Шапка се до местноста Лешница, побараа итен прекин на градежните работи за изградба на хидроцентрала во оваа местност. Да ја спасиме Лешница е мотото на протестниот марш кој се одржа на Шара против изградбата на хидроцентралата. На маршот кој стартуваше од Попова Шапка па се до Лешница, се приклучија голем број планинари, екологисти и невладини организации. Тие од властите побараа итен прекин на работите. На експедитën e sotshme. Бараме од сите институции итно да ги прекинат сите незаконски работи во делот на хидроцентралите. Тие хидроцентрали немаат сѐ уште комплетна техничка документација. Сечењето на дрвјата и отварањето на новите траси е големо, сѐ се уништува. Денеска праќаме порака до сите и гледаме што се случува горе. Оваа болест ја опфатила целата територија на Шара во Косово, Македонија, Албанија. Треба да има детална анализа и да се прекинат сите интервенции. Оттаму додадоа дека изградбата на хидроцентралата во местноста Лешница, но и во другите делови на Шара, само ќе нанесе штета на природата, а жителите од шарпланинските села нема да добијат никаков бенефит. Од Национални шуми велат дека голем дел од сечата и отворањето на широките патишта немаат никаква поврзаност со изградбата на хидроцентралите, туку со нивниот план за работа од 2019 до 2028 година. Одговорно тврдам дека јавното претпријатие Национални шуми и јас како директор работиме според 10-годишните планови за стопанисување со шумите, кои се донесени од ресорното Министерство за земјоделство. Дрвната маса е наменета за испорака на фирми со кои Национални шуми соработува според однапред склучени договори, рече Зоран Ѓорѓиев, директор на Национални шуми. На Шара речиси секоја река си доби своја хидроцентрала, со што се уништи бујна вегетација за отворање на пристапни патишта, а голем дел од водните ресурси се одзедоа за профит на неколку поединци. За сега надлежните информираа дека изградените хидроцентрали и тие кои се градат ги исполнуваат сите законски услови.